Од локалниот блок на настани издвојуваме. Во Охрид се одржува работилница за подготовка на регионална студија и стратегија. Главната цел на стратегијата е подобрување на безбедноста и здравјето при работа, подобрување на условите за работа во ИПА регионот преку активно учество и соработка на регионалните граѓански организации. Врз основа на пет изработени студии на национално ниво, Македонија, Србија, Црна Гора, Косово и Албанија, искуства и знаења стекнати во студиска посета на Европската агенција за безбедност и здравје при работа во рамки на активностите од проектот Зголемување на капацитетите и зајакнување на улогата на регионалните граѓански организации за подобрување на работните услови и дијалог со државните институции, имплементиран од Balkanosih.net мрежата, се реализира работилница за изработка на заедничка регионална студија и стратегија. Работилницата беше предвидена за основната состојба за безбедност и здравје при работа во Македонија, Албанија, Косово, Србија и Црна Гора. Ќе биде референтна точка во подготовката на регионалната студија. Студијата ќе даде преглед на ситуацијата во регионот во однос на работните услови, безбедноста и здравјето при работа и ќе направи проценка на потребите на граѓанските организации вклучени во креирањето и процесот на донесување одлуки на регионално ниво. Во креирањето на овој стратешки документ ќе се земат предвид клучните стратешки цели на Стратегијата за безбедност и здравје при работа на Европска Унија 2014-2020. Македонското здружение за заштита при работа во соработка со Балкан.ОСХ мрежата ќе учествува во процесот на адаптација на регионална стратегија со помош на еден регионален консултант. Главна цел на стратегијата е подобрување на безбедноста и здравјето при работа, подобрување на условите за работа во ИПА регионот преку активно учество и соработка на регионалните граѓански организации. Значи, на иницијатива на Македонското здружение за заштита при работа и во склоп на регионалниот проект кој го раководиме од 2016 година, денеска се собравме во Охрид да продискутираме во однос на неколку активности кои ги извршивме во изминатиот период, а тоа е изготвување на регионални студии кои се поврзани со состојбата за безбедноста и здравје при работа, како во Македонија, така и во одредени земји од Балканскиот регион, како што се Србија, Црна Гора, Косово и Албанија. Но секако и врз основа на тие студии сакавме да изготвиме, и затоа денеска сме тука, една регионална анализа, студија која би ни дала пред се дирекции, смерници, каде понатаму треба да ги насочиме нашите активности кои се поврзани со напредувањето на безбедноста и здравјето при работа. Имајќи в предвид дека состојбата горе-доле како во Македонија, така и во регионот е релативно слична, дека работните места одзимаат животи како во Македонија, така и во регионот, сакаме да пристапиме проактивно во справување со причинителите кои доведуваат до тоа да работниците во Македонија, но и во регионот ги губат своите животи на работните места. Подготовката на заедничката регионална стратегија се одржува во Охрид на тридневна работилница, каде учествуваат сите регионални засегнати страни, регионални граѓански организации и високи делегати од Министерствата за труд и социјална политика, државни институции и медиуми. Заклучоците и препораките ќе бидат доставени до граѓанските организации, националните влади, меѓународните и регионалните организации, Европската Унија, Европската агенција за безбедност и здравје при работа, Институт за безбедност и здравје при работа, Меѓународна организација на трудот, делегации на Европска Унија, Европскиот парламент и други релевантни ЕУ институции.